6 милиарди евра Македонија ќе добие од Обединетото кралство врз основа на постигнатата согласност за заеднички договор за стратешко партнерство со Обединетото кралство. Зошто овој договор е важен за Македонија? Тој ќе биде основата и фундаментот на еден инвестициски циклус, кој што ќе има вкупна рамка од 5 милиарди фунти, односно 6 милиарди евра. При што дел од овие пари ќе бидат употребени за инвестиции во инфраструктурата, изградба на модерна, карго и брза патничка железница од Табановци до Гевгелија, инвестиции во здравството и нови болници, завршување на проектот на клиничката болница во Штип, заедно со зградата на новиот медицински факултет, студентски дом со капацитет од 200 легла, изградба на болницата во Кичево, заедно со здравствен дом, реконструкција на клиничката болница во Тетово и така натаму. Во наредните денови ќе се потпишат договори и за овие инвестиции. За Мицкоски ова е исторински момент. Генерално станува збор наистина за историски момент и за нашата економија и за бизнисот, и тука ќе се надоврзам на вашето второ прашање. Апсолутно се тоа што ќе се случува и ќе го правиме, јас транспарентно, најјасно, заедно со бизнис заедницата ќе седнеме на еден работен ручек, ќе разговараме, бидејќи сето ова треба да се испорача. Проектите кои што ќе се испорачуваат, а се дел од ова стратешко партнерство, кога на тоа ќе ги додадат и тековните проекти, проектите во општините, тогаш навистина треба да видиме каков ни е апсорбциониот капацитет, бидејќи во договорот се предвидува минимум 70% да биде локална компонента. Под кои услови овие 6 милиарди евра ќе пристигнат во Македонија, Мицкоски денес не прецизираше. Јас од прилика контурите ги знам, бидејќи веќе се преговараат со месеци, и можам да кажам дека се најдобрите што некој може да ги има на пазарот. Но се уште не е тоа финиширано, се уште не е конечно, иако сме близко до конечно решение. Многу скоро до денеска и тоа ќе биде објавено во јавноста. Реперни е Еурориборот, реперни се два фиксни параметри, а тоа се грейс период и долг период на отплата. На прашањето дали овој договор Македонија ја обврзува за прием на мигранти, амбасадорот на Обединетото кралство категорично демантираше, потенцирајќи дека станува збор за договор кој се однесува на борба против криминалот, корупцијата и трговијата со луѓе.